Битвест како интернационален фестивал представува спој на различни култури во рамките на истиот, а во соработка со Together Macedonia беше организирана интернационална вечер, презентација на култури. Со овој настан, на битолчани им се доловува дел од различните култури на другите земји. Идејата потекна од действувањето на Together на локално и интернационално ниво, со што младите имат можност да учествуваат на интернационални настани и да действуваат надвор од својата земја, а при тоа имаат можност непосредно да се запознаат со други култури. Младинците кои ги пуштаме на младински размени и на ИВИЕС во европските држави, обично на тие настани се организира една вечер на која што се представуваат сите земји учеснички на тие настани. И така дојдовме на идеја да организираме еден ваков настан, со што на битолчани ќе му представиме дел од културите на тие земји. Посетителите имаа можност да вкусат храна и пијалоц од различни земји и преку видеопрезентација, како и различен промотивен материјал и разговори со учесниците на настанот, добиваа повеќе информации за презентираните земји. Кропнички, лења пита, што лења малку српски, ама си имаме усвоено, како и многу други работи. Црвено вино, бело вино, што се... Па секако чест ни е да ја презентираме руската култура. Денес, покрај сувенирите кои се за Русија многу значат, имавме приготвено сметана. Тоа е интересно предјадење, да речам, го јадат русите пред доручек, тоа е за прочистување на организмот, поготово на црниот џигер. Тоа се состои од изварка, павлака и шеќер и секако украси, сувенири. Потоа имавме приготвено како сендвичи мали со руска риба, шпроти, тоа е чадена риба во конзерви, и палачинки, блинчики, како ги викаат русите, солени и благи. Тука е водката. Ете, драги наши, вашата водителка денес во малку поинаква улога, значи микрофонот го предадов на една друга девојка. Тоа се за цел за да ви представиме нешто од хрватската култура секако, значи во тека секако туристичката сезона. Знаеме дека Јадранското море е најубаво и затоа на хрватскиот штан едноставно се представуваат сите промотивни материјали за секако најубавите летувалишта на Јадранот. Оно што јас сакам да ви го представам е секако хрватското срце, кое е доста карактеристично за Хрватска и секако сите го сакаме. Денес имавме пискор волонтир, Мери, и тука беше таа Хихелин, и тие го дај со ова брауни, чоколадно дезерт, типично американско, па до сега многу го пробват. Сега се движиме на кај италијанците. Верувам дека освен Венеција и Рим и Милано секако центар на модата, ќе се запознаеме со уште повеќе, нели секако, карактеристики значени за Италија. Што се вие ни подготвивте за денес? Епа, италијанската пица, тирамисуто. Да, карактеристичната италијанска пица, тестенините на Италија. Моцарелата. Значи, за ова манифестација, Волшебно сонце припреми штан за Германија. Ја представувавме, значи, земја Германија со благи, значи типични од Германија, и еден интересен пудинг, значи во знамето, боите на знамето, кој го дадовме пред да се почне цела манифестација. Потоа имавме од пијалоци радла, значи тоа е пиво со швепс, и имавме детски пијалок, тоа е мешавина од кока-кола и фанта, кој се вика шпеци. So, these are just... Во обичајни колачи, традиционално ирск, и над нив го ставивме ирското знаме. Имаме традиционална плачинта, која што е, како ви кажам, као посебен дел во Марамуреш завзема. Може да биде со... со се и се што, значи со спанек, со сирење, со месо, со... Интересно е за нив што ја прат дури со картофи. По-романски, по-наше се компери. Ова тука другото е мамалига. По-наше плачинта или мисерно брашно. Романците ја прават со нешто се кава као јајца внатре, колбаси, некои такви работи. Тука имаме неколку факти за интересни факти за Романија, што мислам дека сите ги знаат. И
ги скористивме малце картите да презентираме барем дел од Романија, што може да се види. Значи, денес ја представуваме Австрија, исхраната традиционална и како што е најпозната виенската шницла и традиционалните бели колбаси. Па ние им презентиравме и веќе презентираното го снема од масата, че ги имавме традиционалните турски јадења, баклава, алва, некои други благи специалитети, но имавме и месени мазници и зелници по турски рецепти. Нашите членки максимално се потрудија ова вечер масата да изгледа вака како што изгледа, да биде празна, значи, во моментот. А имаме и турска ракија, чи оригинална турска ракија, која што ја пробаја многу од припадниците на посилниот пол, но и од понежниот пол, и е интересна затоа што кај нас ја нема. Овој настан, Together Macedonia, го организира со поддршка на конзулатите и здруженијата на други земји кои се наоѓаат во Битола, како и со поддршка од странски волонтери, кои својот европски волонтерски сервис го спроведуваат во нашиот град и млади граѓани кои биле на европскиот волонтерски сервис во некои од европските држави. Повеќе информации за Битфест можете да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивниот официјален Facebook профил.